Пред надпреварот Македонија-Црна Гора разговараме со Лор Користовски. Колку е Македонија подготвена за Европското првенство, колку што може да биде секако на два месеци до почетокот? Добро, значи овој мини собир или мини подготовки ги искористивме да, или селекторот ги искористи да малце се освежиме на физички план, меѓутоа и да се пробаат сите они играчи кои што селекторот смета дека во иднина би можеле да ни помогнат, да помогнат на оваа генерација да, нели, во оние моменти кои што се доста тешки ги има на секој натпревар, кај што доаѓаме до одредена криза 5 до 10 минути 15 кои што ќе може да ја надополнат оваа репрезентација. Така да се надевам дека и на вечерашниот надпревар ќе дојдеме до некој или ќе добиеме некој нов играч. На вчерашниот неофициален надпревар, значи по мене добивме едно ново име или нов играч кој што доста може да ни помогне на оваа репрезентација, тоа е пиотно Жарко Пешевски, кој што одигра стварно одличен надпревар. И мислам дека за тоа и највеќе служат овие мини подготовки да се најде некој играч кој што ќе може да помогне на оваа репрезентација за во иднина. Има уште доста време нормално, има уште доста работи кои што треба да се поправат, а и не е добро на два месеци до почеток на Европското првенство да биде се како што треба, значи мора да се тргне од доли, да се оди нагори, да се достигне на пред самиот почеток врвот на нашата форма. Така да до некаде и добро ова вчера што го добивме на пример во официјалните 6 минути, меѓутоа не е така убедливо и не со наша 100% игра. Значи мора да одиме чекор по чекор за нашиот врв да биде Европското првенство. Што може да очекуваме од денешниот меч? Како фривал е Црна Гора и очекуваш ли полна сала во Струмица? Па се надевам дека ќе биде салата полна, значи има доста интересирани тука во хотелот, кај што сме сместени, стварно луѓето се доста гостопримливи и се ги интересира и се распрашуваат за натпреварот. Така да очекувам вечер полна сала, очекувам да одиграме далеку подобро, посериозно во секој случај отколку на вчерашниот неофициален натпревар и да го градиме полека тој победнички менталитет од натпревар на натпревар, затоа што не може да си дозволите, тоест Македонија, оваа репрезентација не може да си дозволи да варира со резултатите. Фативме еден приклучок на големи надпрерувања од сите 4, мислам, ми се чини во последните години, така да тоа не смееме да го испуштиме и мораме да на секој надпревар гледаме како чекор погоре во прво наша стабилизација како репрезентација во однос на психички план, а во однос и на резултатски план. Значи мора да се негува тој, да се пази на резултатите без разлика со кој состав настапуваме, без разлика против кого настапуваме, значи секогаш мора да се на победа. Сигурно така ќе биде вечер. Мина една третина од сезоната на клубски план. Колку си задоволен од статусот што го имаш во Гумерсбах и од резултатите на тимот? Па добро, мене на почетокот и на летото, пред почетокот на сезоната, ми беше понуден нов договор 5-годишен од Гумерсбах. Меѓутоа, од сосема логични причини, во разговор со својот менеджерски тим, одлучивме да тоа биде за понатаму, затоа што е прерано, имам уште една година од договорот и е многу прерано да се разговара на таа тема. Затоа што имаме Европско првенство, кај што, нели, треба да се спремаме за тоа и да после тоа Европско првенство евентуално ги бараме новиот клуб или евентуално продолжуваме на стариот клуб. Меѓутоа, не знам од кои причини дојде до промена на планот на клубот или за размислувањето на клубот во однос на интернационалците и се смени насоката од една екипа која што имаше доста интернационалци и која што беше доста успешна, да се заврти кон игра на домашни млади репрезентативци или нерепрезентативци, меѓутоа во главно биде тоа германски играчи, кои што е нормално нивно легитимно право и имаат мојата потполна поддршка, нели, за се што и да одлучат. Меѓутоа се види уште по првите 5-6 кола дека таа политика на клубот не оди баш како што треба, со оглед на тоа резултатите не испратија во таа насока или не ги испратија ни во таа насока, така да веќе во последниве два надпревари, нели, пак се вратија кон интернационалците и ми се чини дека таа тој нивен обид за промена на насоките на размислување не им вроди со плод и дека се враќаат повторно кон нели ангажирање на интернационалци, давање поддршка на интернационалците кои што во изминатите години носеа големи успеси на клубот.